Почитувани медиуми, почитувани граѓани. На денешната комисијска расправа, тендер коалицијата ВМРО знам ги одби сите амандмани на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата за кривичниот законик. Одбија враќање на членот 353, злоупотреба на службена должност и овластување на решението пред измените од 2023 година. Причината е јасна. Со сегашните решенија нема одговорност кај најкритичната област, тоа се тендерите. Без силен член 353, тендерската коалиција сака слободно да ги дели државните пари на свои фирми без одговорност. Сега тоа на сите им е јасно. Одбија и бришење на рокот од 5 години за конфискација на имот стекнат со криминал. Зошто имотот украден од граѓаните да не може да се конфискува без разлика кога е стекнат? Правда со рок на траење не е правда. Трето, одбија строги и јасни правила за системот Safe City, дигиталните податоци и снимки да се бришат во рок од 48 часа, а пристап до нив да има само исклучиво со судски налог. Вака останува можноста за злоупотреби, МВР да делува како партиски инструмент за следење, притисок и уцена на граѓаните. Четврто, одбија драстично зголемување на казните за организиран криминал. Одбија проширување на условите за конфискација за криминалниот имот да не може да се крие зад туѓи имиња, параван фирми и фиктивни сопственици. Дури одбија и позасилена кривична правна заштита за децата од најтешки форми на експлоатација. Ова е уште еден доказ, уште една потврда за она што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го говори. Се случува грабеж на државните пари преку криминални тендери, правда нема, има обид за спас од одговорност. Наша порака е дека одговорност за криминал ќе има, кога тогаш, никој нема да се спаси, сите ќе одговарате. Благодарам.